Струмички комуналец набави машина за дробење на дрвната отпадна маса и ќе создава суровина за производство на палети за загревање. Секоја година при режење на дрворедите во општината и јавните зелени површини во градот се создаваат огромни количини на отпадна дрвна маса која непотребно завршува на депониите. Во преговори или во партнерства со одредени компании кои што произведуваат пелети, па од делот таа дрвна маса да се дава на нив, така да еве и комуналното предпријатие Комуналец влегува во еден процес на искористување на сите ресурси кои што постојат и кои што ние ги на еден начин досега нерационално ги користевме. Македонија се гуши во органски отпад кој може да биде искористен за алтернативни извори на енергија. Затоа потребна е максимална посветеност пред се за селекција, но и рециклирање на отпадот, велат од Министерството за животна средина. Рециклирањето значи да се искористат, да се одвојат оние рециклабилни материјали кои што можат да се преработат и да се добијат нови суровини, пред се тука се мисли хартија, стакло, пет амбалажа. Меѓутоа, секогаш во отпадот останува една фракција која што не може да биде рециклирана, не може да се врати во нов производ, нов материјал, и тоа е оној дел кој што може да се искористи како алтернативно гориво. Алтернативните извори на енергија може да најдат примена и во индустријата. Цементарница Усија веќе набави систем за производство на алтернативна енергија од оризовата лушпа. Ние како за почеток планираме да почнеме со биомасата, значи веќе имаме некои разговори со производителите на ориз, значи таа оризова лјушпа која до сега масовно се фрваше и леташе по нивите околу производствените капацитети. Денеска, од денеска да речеме, ќе можеме да почнеме да ја користиме за таа цел и набавивме специјални возила, пошто таа е многу лесна и треба возила со големи кубатури за да може да се транспортира до цементарница Усија. Во југоисточниот регион се фрлат над 22.000 тони органски отпад, кој како биомаса воопшто не е искористен за било какви алтернативни извори на енергија.